Околу 200 ученици од Средното општинско училиште „Ѓорче Петров“ се дружеа и надигруваа. Се докажуваа во спортски манир на градскиот стадион и повеќенаменското игралиште во рамки на традиционалниот спортски ден, за чија што беспрекорна организација беа задолжени професорите од активот по спорт и спортски активности во гимназијата. На шест таканаречени станици се одвиваа елементарни спортски игри: атлетика, влечење јаже, борење на шведска маса, хокеј на трева. А силите си ги одмеруваа ученици од сите четири наставни години. Паралелно на комбинираното игралиште се одвиваа натпреварите од турнирот во мал фудбал, каде вештините со бубамарата ги демонстрираа селекциите од прва до четврта година, во машка и женска конкуренција. Дамите беа подеднакво умешни во промоцијата на женскиот фудбал, додека во компетитивниот дел во машка конкуренција најуспешни беа учениците од трета година. Одговорните професори истакнаа дека ваквиот спортски ден е одлична можност и учениците и професорите да минат еден убав ден надвор од училишните клупи, во релаксација, но и афирмација на спортот, предуслов за здрав и исполнет живот.